Денешен гостин во вестите на Здравкине Кочовски Бобан, координатор на трудов сектор Левица. Кои се приоритетите на Левица, зашто се залагате вие како опозицијска партија? Да, значи Левица е пред се работничка партија која што се залага за правата и интересите на работниците и работничката класа, но исто така политичка партија која што се залага за воведување на нов социјализам, лев патриотизам и антиимпериализам. Она кое што нас не прави уникатни на политичката сцена и по она кое што се разликуваме од останатите е дека ние се залагаме за целосна трансформација на системот, за разлика од другите партии кои што се залагаат за реформирање на системот. Овој систем е капиталистички по својата природа и слугува на олигархијата, за разлика од работниците кои што се ставени во подредена положба и практично се робови на 21. век. Деновиве сведочиме на еден нов пик на епидемијата со коронавирусот, веќе имаме и најава за полициски час од среда. Како вие го коментирате справувањето на владата со пандемијата и во однос на вакцините? Да, централната власт, начело со владата, но и локалната власт целосно потврдија во насока на тоа дека беа ветени многу повеќе вакцини од страна Европската унија и НАТО, но владата остана со празни раце, од причина што овие сојузи воопшто и не се занимаваат со тоа што се случува на Балканот, туку им е најбитно што се случува во нивниот двор. Голем број од вакцините кои што ги доби владата се од држави кои што претходно беа напаѓани од владата и беа ставани рестрикции поради тоа што беа декларирани како диктаторски, антидемократски и слично, за на крај да добијат помош од нив. Мерките кои што беа носени од владата во насока на полицискиот час беа само мерки ради популизам и ништо повеќе. Тие реално не се применуваа во цела Република Македонија, туку беа применувани во некои места, а на другите се создаваа разни кластери. Останатите мерки кои што се применуваа на локално ниво од страна на локалната власт беа во форма на дезинфекција на улиците, нешто што не се случуваше на сите улици и во сите општини, како што е случај на местото каде што живеам јас и во изминатите година дена ниту еднаш нема дојдено службите да извршат дезинфекција на улиците. Веќе имаме спроведување на пописот. Вие јавно изјавивте дека сте против попис за овој период. Зошто? Пописот пред се треба да биде статистичка операција, а не политичка, што во Република Македонија со насилното носење на законот за попис, кој што е полно низан недоречености, контрадикторности и дупки во самиот закон, кој што впрочем и нема методологија по која што ќе се води самиот попис, ние гледаме дека тоа ќе биде политичка и чисто политичка операција. Директорот на Државниот завод за статистика континуирано се заканува на граѓаните со разни парични казни, доколку некој не сака да се попише, но ниту еднаш нема изјавено ништо во однос на VPN можноста граѓаните да се попишат како да се дел во друга држава и со тоа да се направи фингирање на резултатите и фалсификат на пописот. Ние сме како партија против попишување во овој момент, поради законот, но исто така и поради пандемијата која што е во моментов. Ние сме за одржување на попис наредна година, доколку се смири ситуацијата со коронавирусот. Уставот во Република Македонија предвидува неповредливост на домот, така што граѓаните, доколку не сакаат да ги примат попишувачите, те имаат уставна можност тоа и да не го сторат. Статистиките покажуваат дека имаме зголемена невработеност на луѓето како во Велес, така и на ниво на целата земја. Владата донесе досега 5 антикризни ковид мерки за облажување на најпогодените сектори. Според вас, дали сметате дека овие антикризни мерки беа доволни или пак можеби требаше да се постапи нешто поразлично и да се донесат некои нови мерки? Невработеноста во Република Македонија е на огромно ниво уште од приватизацијата па наваму, но со пандемијата изминатите 12 месеци има нови 50.000 откази по моите информации, нешто што е сериозна бројка и сериозно на штета на граѓаните на Република Македонија, од причина што тие сега се приморани да врзуваат крај со крај. Ние како трудов сектор на Левица изминатите 12 месеци бевме во можност да помогнеме на над 15.000 работници преку бесплатно давање на правни совети, преку бесплатно застапување во судски постапки, бесплатно правење на тужби, жалби и останати поднесоци. Пакет мерките од страна на владата беа само ефтин пиар кој што беше носен за време и пред парламентарните избори минатата година. Дел од нив беа во форма на давање на еднократна помош на граѓаните, кои што лично сметам дека беа предизборен подкуп.
Во однос на пакетите кои што беа носени за зачувување, односно наводното зачувување на работните места, голем број од фирмите ги злоупотребија тие пари и ги задржаа тие пари за себе, а работниците беа оставени сами на себе, без да добиваат плата и често им се кршеа работничките права во тој дел. Наместо владата да ги врати парите од оние фирми кои што ги злоупотребија овие пари, тие ги оставија само на морална осуда и ништо повеќе од тоа не превзема. Велес како град кој што е индустријски по своја природа, кој што беше најпогоден со приватизацијата пред некои си 20 на години, исто така и во овој момент е многу погоден, голем број на фирми се со намалено производство, голем број на дуќани се затворени, така што мислам дека ова бара сериозна работа и сериозен пристап за да се среди целата ситуација со невработеноста. Ајде малце фокусот да го ставиме на локалната власт и за тоа како ги решава проблемите во Велес. Мене ме интересира според вас какво мислење имате како локалната власт и колку придонесе за справување на пандемијата во Велес, меѓутоа и за сообраќајот кој што е многу хаотичен. Дали сметате дека направи доволно или пак можеби нешто требаше да се направи подобро? Локалната власт во Велес години наназад, не зборам само за оваа локална власт, туку низа локални власти наназад, немаат ништо сработено за Велес. Ова не го зборувам паушално, туку во 2021 година имаме се уште улици кои што не се асфалтирани, имаме насоби каде што нема канализација и улично осветлување. При обично паѓање на снег целиот град се блокира. А како што кажавте, и сообраќајот и платениот паркинг се еден од големите проблеми во градов. Општина Велес мислам дека направи огромна грешка со тоа што воведе платен паркинг на оние места каде што до сега граѓаните паркираа за без пари. Не може да се приватизира нешто што е општо добро и не може да се прават бизниси на грбот на граѓаните. Тоа кој што ќе треба граѓаните сега да го платат е сериозна сума на пари. Зборуваме за велешки стандард и при влезот во Советот на општина Велес, Левица заедно со низината советничка група ќе оди во насока на укинување на платениот паркинг. Во делот на справувањето со корона пандемијата, општина Велес, освен што најавуваше дека ќе врши дезинфекција на улиците и казнување на оние фирми кои што нема ги почитуваат протоколите и мерките, видовме дека не направи апсолутно ништо. Левица реагираше за неколку фирми кои што имаше кршење на протоколите за заштита и безбедност од коронавирусот, но и јавното обвинителство и општина Велес остана неми и слепи за овие проблеми. Ева доколку бевте вие на власт, кои промени, кои решенија би ги понудиле на граѓаните на Велес и на Македонија? Еден од приоритетите на Левица, зборуваме доколку ја имаме централната власт, е укинување на договорите со Грција, со Бугарија и Тиранската платформа, воведување на една изборна единица, укинување на патните трошоци на пратениците. Потоа ние се залагаме и за воведување на бесплатно образование до факултет, потоа бесплатно здравство. А во делот кој што јас го работам во Левица, односно во трудовиот сектор, ние се залагаме и за целосно намалување на невработеноста преку носење на квалитетни закони кои што ќе бидат во корист на работниците. Дел од такви закони кои што се во корист на работниците се законските измени кои што се надевам дека ќе влезат во собраниска процедура во насока на намалување на старосната граница за пензионирање на 60 години и за мажи и за жени, овозможување на работниците со 35 години работен стаж да се пензионираат пред да навршат старосна граница, но не порано од 53 години. Потоа породилното отсуство би сакале да го продолжиме на 12 месеци, за разлика од сегашните 9. И секако она кое што сметам дека за Велес ќе значи многу носење на закон за обештетување на стечајците до последен денар, односно тоа се голем број на фирми како Парцеланка, Нокатекс и десетици илјади работници кои што ќе имаат бенефит од овој закон. Секако ова е само мал дел од она кое што ние го работиме. Доколку некој сака да ги види останатите наши заложби, може слободно да ги најде на нашата веб страна. Богдан, ви благодарам за изнесените ставови и споделеното време. Ви благодарам. Ова беше разговорот со Кочовски Бобан, координатор на трудов сектор на Левица.